Gradskiot pazar, od utre tradicionalen pazaren ден za Prilepčani i za pazarđi od susednite opštini se otvora. Поблизу двомесечни рестриктивни мерки со сите заштитни мерки и за продавачите на градинарски производи и за купувачите ким бидат ставени на располагање од 320 близу 250 тезги. Во рамките на либерализацијата на воредните мерки од коронавирусот, од вторник почнува да функционира и градскиот превоз во градот. Работното време на пазарот во сабота ќе биде од 7 до 15 часот, со примена на сите протоколи за заштита од коронавирусот COVID-19. Воедно, после продолжениот празничен викенд, односно од вторник, 26 мај, се воведува јавниот градски превоз, при што во функција ќе биде ставена во редната неделна линија со запазување за сите мерки за заштита од коронавирусот. Од почетокот на здравствената криза, предизвикана од COVID-19, во Преле биле заболени 204. Сега активно болни се 55. Во домашна самоизолација се 36, скоро 4 пати помалку во споредба со предходните 50 на дена. А од почетокот на пандемијата, во домашен карантин, до сега престојувале 900 прилепчани. Бројот на починати достигна 14, а во инфективното одделение во градската болница се хоспитализирани 16, од кои 14 се со потврден COVID-19.